Предновогодишната еуфорија полека кулминира. Денеска заменик градоначалникот Никола Трендафилов ги усреќи најмладите во основните училишта Тошо Велко Пепето и Страшо Пинџур. Во двете основни училишта имаше организирано пригодни свечености, имаше организирано веселба, видовме многу насмеани, среќни лица, имаше пригодна програма, се разбира во присуство на Дедо Мраз, а на крај на најмладите ученици пакетчињата заедно со Дедо Мраз ги подели и заменик градоначалникот Никола Трендафилов. Да напоменеме дека во чест на новогодишните празнувања, пред учениците и наставниците во основното училиште Страшо Пинџур се обрати директорката. Во деновите кога ја испраќаме старата и се подготвуваме за предизвиците што со себе ги носи новата година, сакам да ви се обратам и да ви ги пренесам моите најискрени желби, пораки, надежи и честитки по повод престојните празници. Да бидеме сите здрави и среќни, со добра мисла да ја започнеме годината што иде. На сите берекетна да ни биде. Успеси на сите полиња да бележиме, да се развиваме, да напредуваме. Да се радуваме на малите нешта кои ја чинат големината на животот. Да им го посветиме сето наше внимание, нашата љубов и почит на нашите семејства, на нашите деца, на нашите пријатели. Да ги споделиме добрите мисли и надежи со сите оние на кои им е потребна нашата утеха, помош и поддршка. Нека ова биде година во која сите заедно ќе подадеме рака на секој. На сите ви посакувам среќни и радосни новогодишни и божични празници. Среќна нова 2020 година. Пред да ги подели пакетчињата, заменик градоначалникот Трендафилов исто така имаше кратко обраќање. Почитувана директорке, почитувани наставници, најмили дечиња, и јас сум тука денес со вас во името на градоначалникот, инаку јас сум заменик градоначалникот. Би сакал на сите да ви посакам среќни новогодишни и божични празници. Би ви посакал многу здравје на прво место, да ни бидете среќни и весели во новата година, да учите, да си ги слушате наставниците, да си ги слушате родителите и да ги почитувате вашите другарчиња и различните од вас. Значи, тука сме да ги поделиме овие новогодишни пакетчиња, кои што се мал подарок, еве, за вас од Општина Кавадарци, од Советот и од градоначалникот на Општина Кавадарци.